Воимена лекарски од колегиум на клиниката за дигестивна хирургија, би сакал да се заблагодарам за посетата и да ја поздравам иницијативата на претседателот на владата, на министерот на здравство, директорите на фондот за здравствено осигурување. Го прикажавме реконструираниот дел на клиниката, видовме болнички простории кои што се реновирани, реновирани подови, реновирани врати, целосно климатизирани, апартмански тип на сместување со специализирани кревети за бариатрична хирургија. По однос на оперативниот дел и опремата што е тоа е во однос на стационарниот дел кој што сега го поседивме, во оперативниот блок имаме опрема која што е во вредност од 1 милион евра пристигната, во тек е лапароскопска интервенција и првпат во Македонија се употребува лапароскопска интервенција со употреба на флуоресцентен контраст. Понатаму би сакал да се да ги кажам и идните приоритети на клиниката. Идните приоритети би биле во правец на целосна дигитализација на клиниката, развој на еден центар за ендоскопска бариатрична хирургија, центар за трансплантација и центар за минимално инвазивна хирургија и роботика. Ви благодарам за посета, за одвоено време и за внимание. Министер, председател. Добро. Фала. Само сите кон камерите. Ако видете, да. Тоа со некон тие се опрасуваат туку кон камерите. Браво, видете, да. Мала колешка. Повеле. Добро. Посебна чест и задоволство денеска да промовираме реновирано одделение на дигестивна хирургија. Вчера бевме во Тетово скоро 500.000 евра донација од Еколов. Денеска Министерството за здравство инвестиција од 1 милион евра во дигестивна хирургија и навистина собите и условите за пациентите изгледаат пристојно. Дури можам да кажам поубаво отколку во приватните клиники, што ме прави посебно горд. Јас се надевам вакви инвестиции ќе продолжиме и понатаму. Баш ми е мило што прв пат денеска веќе има лапароскопска интервенција со флуоресцентен контраст, што прв пат се случува на дигестивна хирургија. Се надевам дека идниот период ќе не следите во повеќе болници или целата територија на државата ќе промовираме вакви инвестиции во кои што секогаш нашата главна цел е пациентите да имаат што подобри услови, а нашите колеги, доктори и медицинскиот персонал да можат да дадат подобри медицински услови во подобри услови во болниците во целата територија на државата. Благодарам, министер, позвате на повелата. Добар ден и од мене. Благодарам на можноста да повторно бидеме заедно. На покана на министерот, на покана на директорот овде во дигестивната клиника, сведочиме на навистина едно импозантно дело кое што можеби за државното јавно здравство и не е вообичаено, но како што каже и министерот, многу конкурентно и условите се би рекол и подобри во некој од доколку се споредат со некои од приватните клиники. Во периодот кој што следи ќе има уште многу вакви убави работи за македонското здравство. Мандатот го започнавме со една посета на клиничката болница во Штип, каде што кажавме дека продолжува проектот за завршување на клиничката болница во Штип и болницата во Кичево. Едни два споменика, условно кажано, од едно време, поминатото, кое што оваа влада има амбиција да го заврши. И доколку тоа биде успешно, тогаш очекуваме таква една реплика да се направи на еден голем клинички центар, кој што долго се ветува, но никако да се случи. Така што како влада остануваме фокусирани на ваков тип на проекти, полекано сигурно почнуваме да го планираме буџетот за следната година. Здравството и услугите кои што ги нуди здравството, јавното здравство, државното здравство се е наш приоритет и така ќе продолжиме и во иднина да се однесуваме. Времето на кланови, времето на семејни бизниси во здравството кои што го црпеа пациентот и македонското здравство завршува. Набори го денеска ќе има одговорност за сето она кое што е направено во минатото. И не им е тоа доволно, ги гледаме како истите тие со баснословни каматни стапки ги оптоваруваат клиниките и болниците и мислат дека на тој начин ќе профитираат на гревот на пациентите. Тоа нема да се случи, јас ви ветувам. Уште еднаш честитам и на министерот и на директорот. Посакувам уште многу вакви проекти во иднина да ни се случуваат, бидејќи нашите пациенти тоа го заслужуваат. Ви благодарам. Ако имате прашања, ви стојам на располагање. Премире, надворот темата ако може.
вулнус на Блирим Рамадани. Дали имате информации каде се наоѓа, бидејќи нели вчера се биде тука избеган, и дали стапевте во контакт со српските власти, дали им дадовте објаснување како што вчера повара од српската власт? И министерот за здравство, ако може, на истото тема. Што се несува до лицето Блирим Рамадани, можам да го кажам следно. Ова не е прв случај. Првиот случај се случило во 2016 година, вториот случај во 2019 година. Ова е трет случај за кој што јас сум запознен. Ме прашавте дали имам информација каде, знам каде не. Не е во домашен притвор. Е сега прашањето е зошто е одлучено да биде во домашен притвор. Затоа што одлуката во 2019 година на Врховниот суд е многу јасна. Кога тогашното лице, кое што било во екстрадикцијски притвор, е ослободено. Повторувам, е ослободено. Зошто овој судија, кој што во минатото е познат по многу контраверзни судски одлуки, меѓу кои и она за насилниците и тепачите од МНАФ, носи одлука која што го суспендира судското, како тоа е наречено, судската пракса, и ја надсинхронизира одлуката на повисок суд, а тоа е Врховниот суд, тоа е прашање кое што треба многу озбилно да се разгледува. Зошто ова прерасна во политичка тема е исто така прашање кое што треба да се разгледува и многу озбилно да се анализира. И уште една потврда дека правосудниот систем во Македонија не забадијала, ужива 2% доведба кај граѓаните. И се додека вакви судии се дел од правосудниот систем, ние не можеме да имаме правна држава, а ако немаме правна држава, нема да имаме силна економија. Ако немаме силна економија, ќе нема пари во буџетот за вакви проекти. Ова не требаше да биде тема. И апелирам до сите вас да не дозволиме нашите соседи да ја користат нашата држава како прокси во покажување меѓусебни мускули. Јасна е судската пракса. Дали нас ни се допаѓа или не, тоа е друга тема. Но Врховниот суд во 2019 година има донесен одлука со која што тогашното лице кое што е заробено како резултат на меѓународна потерница од Србија во екстрадиционен притвор е ослободено. Зошто овој судија прави ваква судска гимнастика и инженеринг, тоа е веќе друга анализа, јас нема да го коментирам. Има институција која што се уште е важечка, се вика судски совет, кој што знаете со какви контраверзии беше пропратен изминативе години, нека се занимава тие. Јас сум политичар, иако сум и научен работник, професор на универзитетот, но сега сум политичар и немам право да коментирам судски одлуки. Така што ве молам да не дозволиме, повторно апелирам, нашите соседи да покажуваат мускули кај нас. Инако јас пред никого не поднесувам објаснување. Може и еден ден пред еден кој што никој не огледа. Дали сте задоволни од казните за спогодба за Иџет Мехмети и Маки Георгија? Прво, сакам да изразам задоволство што тогаш во техничката влада Министерството за внатрешни работи спроведе перфектна акција, кога за прв пат на дело покажа дека имаме корумпирани суди во највисокото тело, тоа е Врховниот суд. И ако вие имате корумпирани суди кои што се во највисокото тело, тоа е Врховниот суд, тогаш можете да замислите што се случува надолу. Понатаму, во истрагата се потврди дека не бил сам Врховниот судија, туку и лицето за кое што исто така постои спогодба со обвинителството, а тоа е Иџет Мехмети, ако не се лажам, како председател на Советот на јавни обвинители, ако не се лажам. Така што тука е јасна спрегата меѓу судско-обвинителскиот систем кај нас. И затоа довербата ни е 2%, затоа што едните втерчиња од ден номинато се замени од другите втерчиња, само вие се од Струмица, од Бихачка и од Речица. И се додека имаме те втерчиња, и се додека не се распуштат овие години, нема да имаме правна држава. Ке повторам, ако нема правна држава, нема пари во буџет. Ако нема пари во буџет, нема вакви проекти. Тараварите?
за Рамадан. Кажа премиерот, се ја можам да ви кажам за новата позитивна листа, ако сте заинтересирани. Да, повелата министра кажа. Одлично. Значи, мене ми е само малце понад. Мене ми е посебно чест да ви кажам дека после 2009 година само 2014 имало само еден лек. Сега се проширува позитивната листа со 9 нови лекови, 9 нови генерици кои што се скоро неизбежни за повеќето болести во Република Македонија, така да ќе имаме нови антиипертензиви, нови антикоагуланси, нови антидепресиви. Јас денеска штом се вратам од тука треба да ја потпишам, бидејќи во управниот одбор на Фондот за здравство вчера е поминато по наш предлог од Министерството за здравство и оваа е вест која што вреди да се прошири, да се каже, а ние ќе продолжиме вака. После 6 месеци планираме да ја прошириме плюс листата со уште неколку лекови, меѓутоа треба со директорот на фондот да седнеме, да видиме што се можностите уште неколку лека да бидат на позитивна и да им олесниме секогаш на тие што се главните во нашиот ресор, а тоа се пациентите, а сите сме потенцијални пациенти. Дали се пријави некоја фирма за тендерот со компресорската станица за хирушки? Во понеделник објавен е тендерот. Ја немам точно информации дали е пријавен. Би посакал да се пријави некој, бидејќи еднаш ти се случи објавија општи служби, не се пријави никој. Се надевам дека ќе се пријави за да го решиме овој проблем, бидејќи гледате. Идниот период ќе видите, скоро секоја недела ќе имаме промоции низ клиниките. Се надевам дека и со овој проблем, и овој проблем ќе го решиме барем ако е можно до крајот на годината. А доколку не се пријави ниту една фирма, што ќе преземете вие? Ништо, ќе видиме, ќе прашаме експерти како можеме да седнеме со некој и да побараме што поскоро да се заврши оваа работа. Немаме друга опција. Затоа што џабе се реновирани оделини ако немате доволно операциони сали. Видете, салите функционираат. Да, добро, ама не може да функционираат. Ние најдовме бекап за да функционираат и ќе функционираат. Освен ако почне фирмата да ги инсталира, може би ќе ни треба 10 дена да не работат воопшто салите, додека се искучат старите компресори и се воведат новите. Во иста прилика, после 32 години, преновираме и ставаме нови компресори по сите стандарди како што треба. Се надевам дека ќе започнеме и со тоа. Паралелно се одвиваат повеќе работи. Не можеме да се концентрираме само на компресорите, да ги оставиме салите и другите инвестиции во здравство. Премиера, може што ќе кажам, пред вчерашната средба со Гринел соопштивте дека меѓу другото имате разговарани за американско учество во изградбата на Чебрел. Што значи тоа, за какво американско учество станува збор и за какви модели се разбира? Какви модели се разбира? Не беше вчерашната, за вчерашната. Идејата е да видиме колку е можно повеќе на секаден светот да собереме информации од кредибилни партнери за нивна заинтересираност за учество во ваков тип на стратешки проекти. Во таа насока беше и средбата со господинот Гренел. Навистина плодна, навистина успешна би ја оценил, неколку часовна. Разгледани се многу опции и многу можности. Секако дека ние како држава би биле партнерот тој проект, бидејќи за нас проектот Чебрел е од стратешко значење. Не сите проекти се економски исплатливи и не сите проекти се за таа намена за која што првично мислиме дека се. Да, проектот Чебрел во јавноста е познат како хидроцентрала која што треба да произведува електрична енергија, но јас не би го занемарил и фактот дека лично сум убеден дека нивните генерации им е потребен уште еден резервуар вода. Имајќи го предвид глобалното затоплување, имајќи ги предвид предизвиците со глобалното затоплување, мислам дека новото езеро, кое што ќе биде дел од овој проект, е уште една можност за генерациите кои што доаѓаат по нас, да имаат уште една резервуар вода. Второ, долу имаме тиквешко поле, кое што по мене го имаме најубавото вино во Европа и најубавото грозе, трпезно во Европа. Отприлика околу 50 до 55 000 хектари има дополнителен резервуар за наводнување. Повторно ќе кажам, имајќи ги предвид климатските промени и предизвиците кои што доаѓаат со тоа. И конечно, на крај, таму немаме ограничување од типот на заштита на животната средина, можеме непречено да го развиваме туризмот и да направиме таков тип на населби кои што ќе значат многу
за локалната економија, но и за нас како држава. Па дури потоа, доаѓаме до четвртиот приоритет, а тоа е производството на електрична енергија. И сега да не должам, можеме да збориме и за други детали, но набрго од денеска очекувам јасен план да разработиме и набрго од денеска очекувам да почнеме и конечно да го завршиме овој проект. Дали тоа ќе биде со стратешки партнер, дали државата ќе обезбеди финансирање, па самата ќе го изгради, ќе направиме јасна анализа врз основа на информациите кои што сега ги собираме. Нема да влеземе наивно во овој проект и сега да со големи звона го најавуваме, готово е, завршена е работата. Не, многу сме внимателни, гледате колку внимателно приоѓаме на сите проблеми. Господине Мисновски, во тек е откупот на грозје, како се одвива процесот дури на вас? Па, можам да кажам дека навистина лозарите и луѓето кои што го се занимаваат со оваа работа, се задоволни од ова што можам да го добијам како информација од терен. Секако може секогаш подобро, но откупната цена за Вранецот, откупната цена за Смедеревката, 19-20 денари, 22-23 денари, е цена која што е навистина рекордна, историска, 25% повисока од минатогодишната. И јас би ги охрабрил винарските визби, производителите на вино, кои што го откупуваат грозде повеќе да ако може, ако дозволуваат нивните бизнис планови да голема цената, бидејќи во обичаен рот е некаде меѓу 100 до 120 милиони килограми, оваа година поради временските предизвици е негде околу 65 до 70 милиони килограми, секако нема доволно рот на пазарот, така што ги охрабрувам уште повеќе да ги стимулираме земјоделците, лозарите да се вратат на нивите и повторно да би рекол ги возобновиме лозовите насади, повторно да можеме да произведуваме 100 до 120 милиони килограми во текот на годината. Дали може да ние имаме се уште во рамки на поисковите? Ево, уште едно прашање. Во вторникот во изјава рековте дека до крајот на неделата им давате рок на град Скопје и предпријатијата да почнат со работа. Вчера споменавте разумен рок, не без да прецизирате конкретен датум. До кога е тој разумен рок, до кога ќе ги чекате предпријатијата? И вчера од град Скопје во сообщение рекоа дека се спремни дури со владата да формираат и координативно работно тело за да се решат состојбите. Дали сте подготвени за вакво нешто? Дополнително Мозел скажа дека недела до две ќе чека. Видете, јас прво не сум секундант, па да одбројувам сега колку е тој разумен рок или не е тој разумен рок, но сите гледате што се случува во главниот град. Се давиме во смет, дупки на улиците, расипани автобуси на секој агол, состојбата е алармантна. И ние сакаме да помогнеме. Да, лоше е, никој нема поинаква перцепција, сите знаеме дека е лоше, ама граѓаните ни велат, не убедувајте дека е лоше, знаеме дека е лоше, затоа ве биравме, решавајте работа. Овие не ги биваше, знаеме дека е лоше, на 8 мај вас ве биравме, вие да ги решавате проблеми. Се што е потребно ќе направам. И ќе се сретнам, и ќе формираме тим, се што е потребно во интерес на Скопјани, само проблемот да се реши, бидејќи доаѓа учебната година треба да почне, луѓето полекано сигурно се враќаат од годишните одмори, мора градот да функционира нормално. Не може вака, ние сега функционираме во ненормални услови. Ние функционираме во услови кои што не личат на главен град на земја која што е дел од НАТО алијансата и кандидат за членство во Европската унија. Така што можам да ви кажам дека за секое решение сум подготвен и доколку гледаме дека нема прогрес, тогаш мораме да одиме радикално или да се изразам еве во докторски речник, да не влегуваме ептен инвазивно во приказката, па и во здравото да влеземе, да се обидеме да го санираме тоа што може да се санира со разговор, со политика, со дипломатија, доколку видиме дека тука нема прогрес, тогаш ќе мораме инвазивно да влеземе во решавање на проблема. Ви благодарам, да имате убав ден. Убав викенд имате.